на бракот и тоа да се сведе на еднакви можности и права на разведените родители, а не како што е случајот досега, едниот родител да има право само на викенд видување на детето, бараат група разведени родители. На оваа тема денеска се одржа јавна дебата по повод предложените законски измени во насока на воведување заедничко родителство и по разводот. Во организација на група разведени родители кои не се задоволни од правата на разведените родители со поддршка на првата детска амбасада во светот Милјаши, денеска се одржа дебата по повод предложените законски измени во насока на воведување заедничко родителство и по развод. Засегнати родители бараат да се изменат неколку членови од Законот за семејство со кој би им се овозможило еднаков пристап и видување на детето како и првиот родител, оној кој го има старателството на детето, а не како досега видувањето да биде само за време на викенд. Наум Рибаровски од граѓанската иницијатива за воведување заедничко родителство по развод истакна дека со сегашната ситуација, ако нема договор меѓу родителите по разводот, едниот родител има право само на викенд видување на детето и бараат ова да се смени и да има праведен однос на двајцата родители врз видувањата и грижата за децата. Целта на дебатата е денеска за прв пат јавно да се проговори во Македонија за еден голем општествен проблем, ја би рекол општествена аномалија, а тоа е постапувањето со децата од разведени бракови. Во сегашната ситуација, по развод на бракот, детето се делува на еден родител, а другиот родител добива крајно ограничени видувања, со што на директен начин се кршат родителските права, но исто така се дискриминираат и децата, кои што иако имаат и втор родител кој сака и може да учествува во нивното одгледување, се принудени да продолжат да живеат во голема мерка само со едниот родител. Во реалноста, ако не имаш договор со поранешниот брачен другар, стануваш родител втор ред, односно стануваш викенд родител и гледаш детето само секој втор викенд, најчесто, а во многу случаи и многу помалку од тоа. А очекувањата се ова да се смени, значи како што е во многу земји, да речем да се воспостави некој праведен однос, каде што децата и после развод ќе можат да продолжат да растат и да се развиваат со присуството на двајцата родители. Крајната цел значи да се воведе тоа еднакво старателство после развод, што во пракса би значило еднакво или барем поизбалансирано видување во однос на сегашната ситуација. Драги Змијанац, извршен директор на првата детска амбасада во светот Милјаши, истакна дека секој родител треба да има исти права на детето и по разводот, затоа што ако завршува бракот помеѓу партнерите, не значи дека завршува и родителството. На детето му се потребни и двајцата родители. Оваа иницијатива поддржавме затоа што чувствуваме потенцијал кај група родители кои не можат квалитетно да го остварат и одговорно родителското право. Тоа име со одлука на Центарот за социјална работа одземено и сакаме стартните позиции на двата родители да бидат подеднакво исти. Детето кога ќе се разведуваат родителите, сака да ги гледа двајцата родители и понатаму подеднакво дека водат грижа за него. Бракот ако се растура, не се растура и родителството. Тоа е главната наша потикнувачка иницијалност во која ја поддржуваме оваа иницијатива и самиот комитет за правата на детето потикнува државата да води сметка најдобриот интерес на детето, а најдобриот интерес на детето да има двајца родители и после развод кои ќе бидат одговорни. Тие не се веќе брачни партнери, тие веќе не се во брачна заедница, но остануваат родители за цел живот на детето. Независно кој ќе биде родител со решение со полн капацитет, односно главен, односно родител кој ќе води целосно грижа за детето, а вториот родител треба да биде оној кој исто така ќе има еднакво право да води грижа, да има количество на видување, да може да се грижи за здравјето на детето, да ги пребродува заедно со детето сите проблеми љубовни, здравствени кои ги има во текот на неговиот развој. На денешната јавна дебата учество земаа представници од Милјаши, засегнати родители, но и стручни лица кои работат на оваа проблематика, како психолози, професори, адвокати, представници на центрите за социјална работа, Министерството за труд и социјална политика и останати релевантни државни институции.